Еден, два. Се слушам? Да, добре. Го гледа некој ова? Не разбирам дали некој го гледа ова. Толку е валкано во Битола, не знам дали му смета на некој ова. Дали ви смета ѓубрето во Битола? И како не смета, нормално дека смета. А кој е одговорен за тоа, што мислите? Па не знам надлежните органи што си се за тоа. Дали ви смета ѓубрето во Битола? Се разбира. А чија е одговорност, што мислите? Наша на сите на Па на власта. На општината. А што може ние да направиме? Што да направиме? Да избериме човек што ќе ја води општината. А што мислите, чија е одговорност? Што може да направиме? Да направиме да се погрижиме да не офрламе ѓубрето на улица. Ако се охрабрите да го кажете проблемот гласно, тогаш е полесно и другите да ја продолжат низата. Драматична е сликата на брегот од Преспанското езеро. Големото повлекување на водата ги остави трските на суво, а рибарите заради калта и тињата едва ги внесуваат чамците во езерото. Ова е сето останато од автопат, од изградба на автопатот, бетон, платна арматура, понатаму ќе видите и цевки има пластични, големи. Сакавме да ги натераме младите да зборуваат за се она што им смета во нивното обкружување, но и да ги мотивираме да размислуваат како да најдат решение. луѓето се будат за активизам се повеќе кога се нивните интереси се засегнати за нешто. Environmental challenges affect us all. Кој и како го препознал проблемот? Што направиле и што можат да направат? Баравме начини, разговаравме. Сето тоа се случуваше во еден затворен круг во нашата училница. Сакам да кажам дека се почнува од таму. Еден ден, преку дискусија, свативме дека најдобро е да почнеме со расчистување на депониите и ѓубрето, бидејќи најмногу ни бодеа очи. Излезе тендер на кој што требаше да се гради автопат и како најповолна цена даде фирмата Актор, таа е грчка фирма. И тие ја завршија работата за 6 години, таа почна во автопатот почна да се употребува во 2018 година. Ова место е целото со градежен шут и изгубен на сјајот, така што се исечени дрвата и уништени и отежнате патот да се поминува помежи клисурата. Инициатива jonë ishte quheshte qytet më të pastër bashkë me të rinjt dhe kishim disa aktivitete pastrimi në qytet. E gjitha kjo ishte për të ngriturve të dijen qytetare të njerëzve që ambientet tona të përbashkëta publike t'i mbajnë të pastërta dhe mos hedhin mbeturina. Сведоци сме се повеќе и повеќе, значи младите луѓе знаат се помалку за природата и за општеството во кое живееме. Еден може многу. Група многу повеќе. Замислете на едно место да се споделат сите идеи за акција кои водат до единствена цел – заштита на природата. Дали можеме да почнеме? Ајде официјално и здраво на сите. Добро дојдовте на кампот Младите за природата. Мило ми е што повторно ве гледам. Што ќе се случи ако им дадете слобода на младите и ги мотивирате да размислуваат надвор од рамката? Кога ќе го наметнеме некој проблем како предизвик пред нивните очи,
добиваме 1 мал милион решенија, од кои што ние, како постари и поискусни, само ги насочуваме кој би бил правилното од тие решенија за да се реши некој проблем. Доволно е човек да има јасна визија, јасна цел, што гледа пред себе. А ако тоа буди некоја емоција кај него, е многу полесно да се креира содржина. Бидејќи денеска се ни е достапно, ги имаме телефоните, секој телефон има многу јака камера, не мора да биде човек професионалец. Времето многу брзо се менува, навиките, начинот на работење на општеството се менува. Дури еве јас сега на мои 28 години, може TikTok како мрежа ми е чудно, што е ова ново е, но ќе го прифатам бидејќи тоа е еден начин на функционирање на денешната младина. Никој не рече дека ќе биде едноставно, уште помалку дека ќе биде лесно. Што ако има резултат од месечната работа? Често бевме на почетокот исмејувани, не се прифати толку лесно. Имаше чесна поединци кои што ова го пофалија, не поддржа. Но исто морам да спомнам дека секако социјалните мрежи многу ни помогна, бидејќи таму всушност се направи тој бум и на тој начин комунициравме, така и се прошири бројот на луѓето кои доаѓаа на акциите. Собравме 203 потписи од петиција, доставивме барања. По неколку дена добивме одговор дека грчката фирма Актор сепак реши да дојде да го отстрани градежниот шут. Atëherë jam mjaft e kënaqur nga gjithë kjo që e bëm, pavarësisht se ishte pak kohë e shkurtër, domethënë mundeshte të ishte edhe më shumë, mirë po gjithsesi morëm mendime të reja, ide të reja edhe që mund të realizojmë gjëra më të mira. Mund të them që ndoshta u mungon motivi që disa nuk e kanë ose idea që ne nuk është e nevojshme ta mbrojmë natyrën, sepse nuk sjellim diçka të mirë nga ajo, mirë po besoj se është komplet e kundërta, pasi që secili prej ne duhet të ketë motiv për ta pastruar ose për më saktë ta mbrojtur ambientin njësor ku jetojmë. Впечатокот е дефинитивно дека сум фасцинирана од тоа што се слушнав, не очекував да видам вакви активности, волку активни млади луѓе што се спремни онака без компромис да превземаат акции за да ги променат работите што на нив им сметаат во општеството. Живееме во многу пасивно општество генерално, така да волку активна младина мислам дека е дефинитивно рецептот за успехот и рецептот за донесување на промени. А кога еднаш ќе има ефект, тогаш е тешко да се откажете. Станувате уште поактивен и уште повеќе барате да научите за оно што ве обкружува. Треба да донесеме повеќе закони на локално ниво или на државно, како ние треба да ја спасиме природата. Можам да покренам многу иницијативи за спас на многу живи околини. Да станеме свесни дека секој наш лош потек може да наштети на нашата околина. Би ги поканила и другите да се вклучат во овакви кампањи, а исто може би во иднина и јас би организирала лично некои кампањи или пак организации и некои кампањи кои што ги прави градот, да ги поттикнеме луѓето да се вклучат во тие кампањи. А кога упорноста дава резултати, тогаш сите сакаат да се од страната на победниците. Креаторите на политики без двоумење застануваат на иста линија. Треба уште сигурно уште оноliko колку што се изработи, уште 2 пати повеќе. Планирано е веднаш штом ќе се исчисти, ќе спрееме негде на околу 100 садници од јавор, затоа што јаворот е заштитно дрво баш на овој дел и ќе ги посадиме сите. Не може да се постигне ништо ако се нема поддршка од локалните заедници, кои се всушност најзасегнати и највеќе им влијае тој тип на проблем. Ги натеравме младите да излезат од рамката и да побараат решенија. Не е едноставно да се направи притисок за да се расчисти демиркаписката клисура, ниту да се подигне свеста за поголема хигиена во Битола, а уште помалку да се влијае на стружани дека може да имаат почисти плажи.
Сакавме активни младина, тоа и го добивме. This project was financed from what we call the European Initiative for Democracy and Human Rights. So we talk against the background of protecting the right for a clean environment. It cannot and must not end here. It is a piece of the puzzle, indeed. It can foster environmental changes to the better. Медиумите имаат смисла ако предизвикаат активизам. Активизмот ако постигне промени. Сите ние сме ја исполниле мисијата на нашето постоење ако оставиме подобар свет за идните генерации. Ова и вашите дела, допрва што ќе следуваат, ве дефинираат вас и вашиот животен пат. Секое дело што ќе го направите, дали да е лошо или добро, ве дефинира вас и лично вас.